27 почна како секој друг ден. Тоа утро бев слободен од работа. Реално, тој ден беше конечниот крај. Исто како и сите останати 30 дена од 27 март, кога започна собраниската седница за избор на спикер на парламентот. Ни во најлошите сценарија или во најцрните соништа не очекував дека може да се случи толпа во собранието. Почитувани граѓани, моја земјо, нека ни е честито изборот на нов претседател на Собранието на Република Македонија и нека ни е со среќа на сите. Мислам дека граѓаните видоа само еден мал дел. Го прашав Оливер дали може од овде да се излезе некако. Рече не. Наскоро, 27 април, од прва рака. Ниту овој ден, ниту режимот никогаш повеќе да не се повтори во Македонија.